Не, на Университетското радио, Университетската телевизија на УГД, разговор на крајот на годината со првиот човек на Универзитетот Гоце Делчев, професорот доктор Блажо Боев, и она што е можеби за Универзитетот како една придобивка во годината која што изминува, најважното од оваа година е академик Блажо Боев. Професоре Боев, кое е вашето мислење за годината што изминува, за вас лично сигурно, но и за универзитетот, значаен белег вашиот избор во Македонската академија на науки и уметности? Благодарам на можноста да можеме да проговориме на нашето радио, кое е еден отворен прозорец кон она што кон граѓаните, кон студентите, кон сите оние кои сметаат дека треба да слушнат и да видат што се тоа работи на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. И мислам дека е ова добра прилика да се кажат неколку моменти кои се важни за годината која изминува. Најнапред, сепак сакам да му посакам добро здравје и добра среќа на убава среќа на сите вработени на УГД на предстојната, во предстојната година, во предстојните празници кои доваѓаат, и им посакам на нивните фамилии успех во годината која доваѓа. Се, во секој случај, и на студентите на нашето универзитет ми посакувам успех во студирањето и во животот, секој на сите студенти во Република Македонија. Годината која изминува полека е исклучително добра година од аспект на тоа што значи етаблирање, понатамошно етаблирање на овој универзитет во рамките на високото образование во Република Македонија и во рамките на високото образование во регионот. Ние оваа година ја заокружуваме со огромен број на активности кои значат придобивка во делот на развојот на квалитетот на образованието на овој универзитет. Од друга страна, и се бориме да добро се позиционираме во сите услови кои се случуваат во државата од аспект на сите проблеми кои постојат во образованието, генерално гледано во државата, а посебно во високото образование, имајќи и предвид што се случува со демографските движења во Република Македонија и она што значи, да кажеме, реакција на младите кон сето она што се случува во општеството. Затоа мислам дека клучен момент во 2018 година беше она што се случуваше на уписите во учебната 2018-2019 година, бидејќи генерално бројките на сите универзитети во Република Македонија се имаат тенденција на паѓање на бројките во надолна линија, и мислам дека тука универзитетот Гоце Делчев во Штип со сите напори што ги направи во делот на неговата промоција од една страна, од друга страна на она што значи образовни програми, она што значи квалитет во образованието, во наставата, она што значи солидна инфраструктура која е делумно до на некои установи потполно заокружена во делот на опременоста, потоа ќе кажеме некој збор за кадровска структура и кадровска опременост на универзитетот. Мислам дека добро поминавме во 2018-2019 година со бројката на околу 2000 студенти во прва година на овој универзитет, и мислам дека таквите бројки, доколку универзитетот ги повторува во годините кои доваѓаат, ќе биде една стабилизирачка, да кажеме, алатка во поглед на работите на универзитетот и неговото понатамошно профилирање. Реков дека јас генерално сум задоволен од оваа година, иако е исклучително тешка година, меѓутоа сум задоволен од она што случува на универзитетот, сум задоволен од она што го работат нашите професори, сум задоволен од она што го постигнуваат нашите студенти следејќи нивните активности во делот на образованието, во делот на соработките, во делот на науката, и мислам дека и годината која доаѓа ќе биде уште подобра во имајќи предвид што случуваше од 2018 година. Вашето прашање кој се несуваше на мојата афирмација во делот на науката, и не ја гледам само како моја, не ја гледам како исклучителен придонес на универзитетот, бидејќи значено прашањето на партиципирањето на универзитетот во највисоката научна установа во Република Македонија, тоа е Македонската академија на науките и уметности. И мислам дека мојот влез во оваа академија во секој случај е успех на универзитетот, бидејќи тоа не се вреднување само мое, него се вреднување и она што го постигне во универзитет во изминатот временски период. Мислам дека со тоа универзитетот добива многу. Јас не се гледам во тоа дека сум одделен од тоа установа и дека тоа е некој придобивка само за мене, мислам не. Мислам дека е важно за универзитетот да се позиционира добро во сегментот на високото образование на Република Македонија, имајќи у предвид што се следи во високото образование на Република Македонија, конституирањето на Агенцијата за квалитет, формирањето на Национална совет за наука и образование, сите оние нови, да кажеме, тела и структури кои ќе доправа доваѓаат во 2019 година, кои рапидно ќе влијаат на трансформацијата на високото образование во Република Македонија. Колку тие нови тела кои што ги споменувате и кои што веќе треба да се формираат и да функционираат во држава, навистина ќе придонесат за поквалитетно образование, и
колку универзитетот Гоце Делчев е подготвен не да се прилагоди, туку да оди во истата насока и да оди во подобрување на квалитетот во образование. Јас само можам да кажам дека универзитетот активно ја следи овој процес на формирањето на нови тела согласно законот за високо образование кој беше донесен 2018 година и можам да кажам дека во овие органи и тела на агенцијата за квалитет од една страна како нов орган во делот на она што значи квалитет на високото образование во согласно со европските стандарди на ЕНКА, бидејќи е важна установа и важен институт кој треба да постои во делот на тоа да се подигне нивото на квалитетот на високото образование, со двата органа и двата одбора кои постојат во него, тоа е одборот за акредитација и одборот за евалуација. Ние како универзитет ќе ги понудиме најдобрите кадрови кои ги имаме на универзитетот да членуваат во овие тела, сметајќи дека е тоа важен инструмент во делот на развојот на политиките на високото образование и квалитетот на високото образование и исто така и Националниот совет за образование и наука ќе понудиме она што е врвно во универзитетот да може да членуваат во овие тела, да ги представуваат интересите на универзитетот, во секој случај во интерес на сите оние кои се на универзитетот и во интерес на образованието во Република Македонија. Реков, ова се значени тела кои се формираат, значени. До сега постоеше одбор за акредитација, меѓутоа како еден орган во делот на акредитацијата на студиските програми. Евалуацијата на студиските програми не беше восстановена како процес и сега е добро што се наговестуваат овие органи дека во текот на јануари, февруари ќе бидат формирани како органи и ќе почнат да работат. И мислам дека во многу ќе решаваат во проблемите кои постојат во делот на високообразовните установи во Република Македонија од аспект на образовни програми, од аспект на квалитетни образовни програми, од аспект на образование што се нуди на младите, на студентите, од аспект да се понуди образование кое е потребно, од аспект на тоа да немаме вишок на образовни програми кои не можеме да ги покриеме или за кои немаме доволни ресурси, а сепак постојат. Мислам дека овие инструменти кои се сега воведуваат во системот на високото образование на Република Македонија ќе значат значаен позитивен исчекор на развојот на универзитетот Гоце Делчев во Штип и мислам дека ние како универзитет сме доволно спремни да се справиме со овие предизвици кои предстојат пред нас. Актуелниот момент во кој што живееме има две страни во поглед на кадровската екипираност на универзитетот Гоце Делчев, воопшто на високото образование во држава. Од една страна многу мали можности, тешко добивање согласности за вработување, од друга страна евидентна потреба на универзитетот Гоце Делчев од стручен кадар до екипирање, потреба од што е можно повеќе вработувања. Еве и најстариот универзитет во држава се жали дека старе е, дека и нему му се потребни вработувања. Како се сноѓува во тој поглед и како кадровски екипиран во моментот? Угада во тој контекст гледано, неговата старосна структура не е толку, да кажеме, нагласена во годините, бидејќи тоа е млад универзитет кој се формира 2007 година и голем дел од кадровите се со малце години, тоа се млади кадрови, голем дел, има и постари кои доаѓаат од постарите установи кои постоја во рамките на високото образование во Република Македонија, се членки на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и мислам дека во тој поглед гледано не е лоша структурата на, кажеме, на вработените на УГД. Јас никогаш не би ги одвел она што значи, да кажеме, наставници кои се наоѓаат во образовниот процес и она што значи административен и помошно-технички персонал, бидејќи сите своја место имаат во рамките на универзитетот и сите работат некоја значена активност која значи во развојот на оваа установа. Мора да има од сите структури на вработување, бидејќи, реков, тоа сепак има различни потреби кои треба да се артикулираат и различни, да кажеме, сегменти на развојот на универзитетот. Сепак, прашањето на кадровска заокруженост на УГД е отворено прашање и тоа и во годините кои доаѓаат ќе биде и понатаму отворено. Пред се на деловите кои се несуваат во делот на асистентите и некој административен кадар кој не е доволно, да кажеме, застапан, има потреба од него. И во секој случај, она што значи лаборанти на одредени установи на УГД, бидејќи прашањето на држањето на лабораториите во кондиција да може да работат, бара и вработување на лаборанти. Меѓутоа, тука во Законот за високо образование имаме малце проблем во делот на лаборантите, бидејќи се бара стаж од 3 години, а тоа е многу тешко да го обезбедите со млади луѓе кои изгубуваат од универзитетите. Значи, добро е што се воведоа инструментите или, да кажеме, институтите на асистенти поново Закон за високо образование и мислам дека оваа година вработивме неколку асистенти во рамките на УГД. Не е тоа голема бројка, меѓутоа нашите согледувања за наредната година одат на тоа дека ќе бидат некаден во интервалот од 30 до 40 побарувања во делот на асистентите на сите единици во рамките на универзитетот и мислам дека таа прогноза ќе можеме да ја оствариме,
да отвориме можност за 30 до 40 асистенти да се вработат на УГД и 7-8, да кажеме, делови во администрацијата, кај што исто така има потреба од некои делови кои што некои одат во пензија, знаете, тоа е нормален процес, така да мора да се обновуваат ресурсите. Мислам дека оваквите вработувања кои ги предвидуваме за наредната година се реални и мислам дека се остварливи и дека ќе ги успееме да ги оствариме тие вработувања во рамките на наставниот процес и во рамките на администрацијата. На почетокот споменавте бројката на запишани во изминатата година е онако што оптимална е веројатно за Универзитетот Гоце Делчев, но една новина да не ја забораваме да ја споменеме, она што беше бесплатно студирање за најдобро рангираните на ранг листите на уписите. Дали е тоа еден принцип, една нешто што ќе продолжи во иднина како подршка на студентите? Дефинитивно во новата образовна парадигма која треба да дојде во Република Македонија, веројатно во годините кои следуваат, треба да се променат многу работи во поглед на тоа како универзитетите се однесуваме кон она популација која доаѓа на универзитетот, значи студентите, и мислам дека треба да се инструментите на стипендирање на студентите треба да се развијат и понатаму да се развиваат во една нагласена, да кажеме, со нагласена брзина, бидејќи мислам дека тоа е правиот пат на тоа да дојдеме до квалитетни студенти. Бројките се уште во игра, да кажем, во оваквиот начин на работа на системот на високо образование во Република Македонија, але ја мислам дека полека тоа ќе се напушти и ќе отидеме кон наш, значи, квалитет во високото образование, независно од тоа колку се големи групите. Значи, да се отиде во тоа да имаме мали влезови на универзитетите, али големи излези од универзитетите, значи, да влегуваат оние кои стварно сакаат да студираат на универзитетите и кои ќе бидат поддржани од универзитетите со стипендирање, со ослободување од плаќање на трошоците за студирање, бидејќи сепак продукцијата на квалитетни кадрови е главниот момент на оно зашто постојат универзитетите. Затоа реков дека прашањето на стипендирањето на студентите, на обезбедување на услови за нивно студирање на универзитети со поддршка на најдобрите е прашање кое нема алтернатива и ние ќе го поддржуваме како универзитети понатаму. Минатата година, предминатата година го поддржавме, ќе го поддржиме и оваа година кој доаѓа, и мислам дека тоа е прашање кое се повеќе и повеќе треба да зема зама во сферата на високото образование ако сакаме да имаме квалитетно високо образование. Значи, работата со помали групи, при тоа што да се посвети внимание на студентите, на секој од студентите е значајно прашање, доколку сакаме да имаме квалитетни студенти, доколку сакаме да имаме квалитетни завршени студенти. И затоа мислам дека таа политика универзитетот ќе ја поддржува понатаму. Значи, из наредната година ќе имаме ослободување на плаќање на трошоците на поголема група на студенти. Ќе видиме како ќе изгледат состојбите во фондовите, нашите фондови кои ги формиравме за таа намена, и мислам дека со конкурсот кога ќе се објави некаде во април месец ќе биде и таа ставка позната за тоа дека одреден број на студенти сигурно ќе бидат ослободувани од плаќањето. Дел од локалните самоуправи, општините имаат програми со кои тие стипендираат одредени студенти. Што мислите за ваквата улога на локалните самоуправи и местото на универзитетот во соработката со локалните средини? Нема тука, мислам, ништо лошо во таа работа да го прават тоа локалните самоуправи, бидејќи општината одговорност на универзитетите кон заедниците во која постојат е огромна. И мора да постојат врски со заедницата во која постоиме. Ние постоиме и за таа заедница. Даваме огромен придонес во развој на таа заедница, на подоброто живење на граѓаните, на подоброто информирање на граѓаните, од друга страна на одреден број на културни настани, образовни настани кои се случуваат во таа средина, и подигањето секако на квалитетот на живењето, на стандардот на граѓаните кои постојат во таа средина. Университетите имаат и таа мисија, не само мисија да образуваат. Затоа реков дека соработката со локалната заедница е многу важна. Ние имаме исклучително добра соработка со локалната заедница, локалната власт во градот Штип, и мислам дека во многу делови се координираат нашите активности во поглед на она што значат, да кажеме, потреби на граѓаните од образование, од квалитетно високо образование, од некои културни активности. Нашиот центар за однес со јавноста е отворен за сите активности кои постојат во градот Штип, и не само во градот Штип. Мислам дека е тоа исклучително добра алатка во поглед на промоцијата на универзитетот и во поглед на она
да се пренесе она што значи универзитет во локалната средина во која постоеме. Затоа мислам дека не е ништо лошо да тие го ги подржуваат студенти и мислам дека треба и понатаму да го прават тоа. И за крај, во еден период на своето постоење како најмалат универзитет, универзитетот Гоце Делчев беше насочен во така наречена борба за студенти, во некоја трка со останатите универзитети. Се споменуваше дека е трн во окото на најстариот универзитет и така натаму, но УГД тоа го надмина очигледно и никако не гледаше во таа насока. Но, еве, од дел од професори од некои други универзитети, од време на време, ќе се појават такви изјави, кон вас беше една таква изјава, една дебата дека универзитетот Гоце Делчев им пречи на другите. Дали може да биде продуктивна една таква трка и добро ли е што универзитетот Гоце Делчев практично го избегна сето тоа? Формирањето на новите органи во делот на Агенцијата за квалитет од една страна со одборот за акредитација и одборот за евалуација, со Националниот совет за високо образование и наука, од друга страна, многу од дилемите во поглед на тоа на кој основи треба да се постави високото образование ќе бидат расчистени во следните неколку години. Ја пас ќе ви споменам дека, имајќи предвид сите случувања случуваат во демографскиот дел на државата, што значи миграциите, да кажеме, на младите кон градот Скопје од една страна, миграциите на младите во некои земји на Европската Унија, во Америка од друга страна, се процеси кои влијаат и на сегментот на високото образование. Сакале или не сакале, ние мораме да понудиме нова образовна парадигма. Јас ви реков, таа мора да биде во насока на интеграција во делот на високото образование во Република Македонија од една страна, од друга страна, на работа со помали групи на студенти, а со релативно големи излези. Значи, голем број на студенти кои се запишат да завршат, меѓутоа да имаат квалитетни образовни програми, квалитетни наставници, квалитетно образование. Тоа може да се обезбеди само со работа со помали групи и со посветување на поголемо внимание или внимание на секој студент. Само така ќе добиеме квалитет. Во таа насока ја не гледам никаква конкуренција во Република Македонија, ние никому не можеме да забраниме да се развива и тоа не го гледаме никакво прашање, не го поставуваме во сегмент на високото образование во Република Македонија. Нашите соработки со сите универзитети во Република Македонија се исклучително добри, се исклучително високо ниво и нашето место во рамките на универзитетите во Република Македонија е високо позиционирано. И тоа слободно можам да ви кажам дека резултат на работата на сите овие 12 години на овој универзитет, макотрпна работа од сите чинители на овој универзитет и мислам дека и понатаму овој универзитет има исклучителна перспектива да се развива во таа насока, имајќи предвид сите предизвици кои доаѓаат во годините кои пред нас. Реков, ние сме спремни да се справиме со тие предизвици, да работиме со помали групи, да се напушти трендот на огромен број на студенти што мора да запишуваат. Не мора тој тренд да биде, нека се запишуваат квалитетни студенти, нека завршуваат квалитетни студенти, нека добиваат квалитетно образование. Тоа е многу подобро отколку големи бројки, а тие бројки во на крајна линија да не одговараат со она што значи квалитетно образование. Во секој случај реков и образовни и демографските елементи во државата не одат во насока на поголеми бројки. И на крат, кои се вашите очекувања во наредната година и некои препораки или пораки? Мислам дека годината која доаѓа ќе биде исклучително така интересна година во поглед на развојот на универзитет, му посакам универзитетот и понатаму продуктивен и брз развој како и до сега. Јас се надевам дека тоа ќе се случува. На вработените реков им посакувам да се зголеми стандардот на нивното живење, да се најдат начини да се зголемат платите доколку може на вработените. Јас се надевам дека државата ќе го разгледа и прашањето на високото образование во времето кое доаѓа. Мислам дека исто така и прашањето на стандардот на вработените во високото образование е значаен сегмент за развој на оваа држава и мислам дека времето кое доаѓа и во таа насока ќе се направат некои напори. Во секој случај реков дека она што значи благосостојба на вработените од една страна и на граѓаните во Република Македонија е основен императив за било која структура на владење и на власт. И затоа мислам дека таквите елементи кои одат во насока на зголемување на стандардот на вработените, на граѓаните, е добар правец на развојот на државата. Реков дека се надевам дека ќе се укажат прилика да се зголеми стандардот на вработените на УГД, бидејќи, реков, подолго време ние го држиме на некој ниво, меѓутоа тоа ниво сепак бара да се промени во времето кое доаѓа во некоја попродуктивна насока. Мислам дека ќе се укажат прилики за тоа и на реков уште еднаш ќе кажам дека на УГД му посакувам успешна година која доаѓа, на вработените добро здравје, на нивните семејства, на нив среќа во животот во времето кое доаѓа и да бидат сигурни во тоа дека УГД ќе се развива во права насока. Ректор, ви благодарам за разговорот.